Покрај Вибо Груп, вчера украинската компанија Енергија ја најави својата инвестиција заедно со уште една компанија Сивус во Македонија. Но во последните две недели свидоци сме на донесени одлуки за инвестиции во Македонија на околу 10 на други странски компании. Зошто токму Македонија? Па мислам дека условите кои што Македонија ги создаде, бизнис климата која што ја направи, е клучната за привлекување на овие инвеститори. Тие не доаѓаат заради ништо друго, туку затоа што гледаат одлична бизнис клима, одличен пристап од страна на владата, наши добри презентации кога одиме на секаде, наша голема активност да ги најдеме, да ги детектираме и да ги убедиме да дојдат во Македонија. Повеќе министри работат на тоа и тоа си дава своји резултати, и тоа најголемите резултати ги дава сега кога кризата во Европа почна да олабаува, да попушта, таа се уште не е завршена, но се чувствува дека го губи здивот. И нормално целиот наш труд од минатите години, кој што не дека не се валоризираше преходно, и преходно доаѓаа компании, но не толку. Сега кога кризата попушта, компаниите почнуваат да доаѓаат. Пред три недели две компании од Германија објавија своја инвестиција во Охридско-Струшкиот регион, едната со 1000 вработувања, втората со 800 вработувања. Двете ќе почнат во Браунфилд инвестиција, а додека работат во таа постоечка хала, во две различни постоечки хали, ќе градат своја фабрика во технолошко-индустријската развојна зона Охрид-Струга. Се објави италијанската компанија за производство на машини за печатарската индустрија своја фабрика во близина на Скопје со директни 200 вработувања. Во Кочани, покрај тоа што се гради една холандска компанија за производство на семе на цвекиња, се објави и самата компанија објави уште 100 вработувања, односно нова компанија доаѓа во Кочани, партнер на првата што веќе гради, со околу 100 вработувања. Грчки инвеститор исто така, заедно со министерот Џери Наумов, објавија фабрика, односно откупен центар во Гевгелија, каде што ќе инвестира 6 милиони евра, првично 3 милиони, потоа уште 3 милиони, за откуп на земјоделски производи, што значително ќе им помогне на земјоделците во тој регион, Гевгелиско-Валандовскиот регион.